Леле, каков проблем? Па дојдовме овде малку да разговараме. Ние во училница учевме некои работи, читавме таму за некакви животни, ама дојдовме овде малку во природа да си поседиме, да си поразговараме. Има, например, има луѓе како вас што пијат млеко на сабајле. Ја пијам. Да, браво. Ја пијам. Кој се пие млеко на сабајле? Ја. Па, отприлика сите би требале да пиете млеко, ми знам и јас пијам, тоа е згодна работа. А сиренце јаде некој? Да. Ја. Добро. А кашкавал? Да. Кашкавал. А ме, а месо? Мене мајка ми вчера ми купи кашкавал. Кашкавал? Не. Едно кило. Да. Добро. А месо од јагненце, од прасенце? Ја. Јас на свадба. Немојте да кривате раце, само мислам ви признавам да сите. А видете. Дојдовме малку да поразговараме овде за тоа кој ни ги дава сите овие производи. Ние млекото ќе си го купиме во самопослуга, кашкавалот во самопослуга и сите тие работи. Арно, ама како се раѓаат тие? Растат ли на дрво? Ке си млеко? Не. Нема. А месото? Не. Се бере низ трева? Не. Не. Па гледам дека некои работи добро ги познавате, ама треба уште од поблиску да се запознаеме. Е, сега, ајде да се запознаеме. Нешто познато ви звучи ова, ајде да се запознаеме. Тоа е, нели, насловот на книгата, односно збирката раскази, што ја напишал Киро Донев. Сега, Киро Донев е овде до нас. Тој се сложи да дојде со нас овде во ова убава природа, да поразговараме околу она што тој го напишал токму за вас. Киро, насловот, нели, на оваа збирка раскази е, ајде да се запознаеме. Па нашата цел е да се запознаеме прво со тебе, како човек кој што пишува за сите оние домашни животни од кои што добиваме многукратна корист. Една приквечерина овцата се враќаше од пасење. Брзаш како да си заборавила во трлото златен гердан и се јави задорливата страчка од една гранка крај патот. Не сум заборавила никаков златен гердан, мирно одговори овцата. Брзам зашто вимето ми е полно со млеко, а моето млеко го чека домакинката. Од него треба да му даде на детето пред спиење. Она што ќе остане, ќе го направи сирење. Пролетта те гледав облечена во твојот бел кожув, а сега си гола острижена. Каде ти е облеката? Им ја разделив на сите од семејството. На бабата за шал, на дедото за чорапи, на таткото за джемпер, на мајката за калци, на внучето за ракавици, на внуката за капа. Се наближува есента, а потоа ќе дојде зимата. Ке се смрзнеш без својот кожув. До зимата ќе ми порасне нов, рече овцата и побрза да се врати во трлото. Ау, се сеќам на еден расказ, беше што раскажала овцата. Так, така беше насловот. Добро, а иде Чичкови Киро, може би сака нешто да ве праша што сте разбрале вие од овој расказ. Да, веќе јас го напишав тој расказ за средбата меѓу страчката и овцата. Така ли беше? Една приквечерина кога се враќала овцата од пасање, тие се сретнали. Јас знам што разговарале, меѓутоа дали знаете вие што разговарале? Знаете? Да. Еве Дејан, мојот другар Дејан ќе ми каже на пример дали знае што. Што раскажуваат кога се сретнали?
Што е прашала страчката овцата? Прачката ја прашала овцата зашто брзо толку потрудото како да заборавила некој златен гердан. Так, а овцата што е рекла? Овцата ја рекла дека она не заборавила никаков гердан, него брза кај домаќинката да измолзе и да му даде на детето пред спиење. Млеко, не? Е, видите, значи од овцата добиваме млеко. А што уште добиваме од овцата? Ползата од неја е голема. Волна. Волна, така. А волната зошто се користи? За джемпери. Така, джемпери, друга чори. Капи. Капи, чаочиња, ракавици. А тие работи кога се носат? Кога се носат овие топки? Во зима. Е, па сега есен, значи во зима. Тие ќе ни дојдат добро. Еве има, ти имаш добар джемпер на пример, си ти имате добри джемпери. Одлично, да. Е, одлично. Добро е. Ви се допадна тоа раскаже за овцата и за? Да. А друго што ви се допадна од книгата на пример? Кој расказ најново ви се допадна? За кое животно? Еве на пример на мојот другарче Дејан. Што ти се допадна? Тоа е Давор. Давор беше, не? Да. Што ти се допадна тебе најново? Мене најмногу ми се допадна на мачката да ти достава. А, на мачката, за мачката. И мене исто така ми се допадна тој раз. Па би сакал да ви, може да ви го прочитам? Мене дружба. Ајте, слушаме со внимание. А една за мачката да ти достава. Сакаш да го прочитам? Да. Добро. Цела недела мачката Мирка демнеше на таванот, во килерот, во подрумот, но глушец никаде. Глувците во куќата не доставле толку се плашија од Мирка, што не смеја ни мустек да покажат надвор. Животот е посладок и од најдебелото парче сланина си велеа. Подобро е да грицкаме што било овде, отколку да излеземе, па да не лапне таа проклетница. Еден ден, откако не успеа пак да улови ништо, Мирка се доближи до колбасите што висеа закачени крај оџакот и откина половина црево. Но дедо Ставре ја откри кражбата, го зеде бастонот и викна на Мирка. Глушец не може да докачи толку високо. Тоа е твое масло без срамнице. Кој ти дозволил да крадеш од мојот колбас? Мјау, жално рече Мирка. Бев гладна, дедо. Надвор. Во мојот дом не сакам да чувам арамии. Замавна дедо Ставре со бастонот. Тоа го слушнаа глувците. Мислеа дека лошата мачка ќе му се нафрли на дедото како што го правеше тоа со нив. Но Мирка ја свитка опашката и се излезе. Откако се отиде Мирка, глувците пак излегува и направија пустош во куќите. Дедо Ставре, виде, не виде, пак ја викне назад. Ајде, ајде, врати ми се, мачкице. Не бива куќа без тебе. Маја, кој живееше во трлото? Во трлото живеат овци. А, видов овци. А што имаше друго освен овците? Имаше и кози. Кози, добро. А кој ги чуваше сите овие? А, овците и козите ги чуваше куче. Јас сум Мурго. Куче се разбира, а може и пес, се едно. Вие не знаете како сум дошол во вашиот дом. Не знаете исто така од кога и како сум почнал да се дружам со човекот, а? А што не знаете, јас ќе ви кажам. Уште многу одамна, од најстарите времења кога човекот бил сосем сам и морал да се бори за да живее, видел дека дружбата со нас би му била полезна. И така човекот и мојот предедо склучиле еден непишан договор, кој до ден денес го почитуваат, иако од него нема ни трага. Човекот му рекол на мојот предедо: «Слушај, пријателе, тебе те сретнав прв и затоа од денес ќе бидеме неразделни другари. Ти ќе го чуваш мојот дом кога не сум дома. Ќе се бориш против дивите зверови кога ќе се обидат да ме нападнат. Со еден збор, ти ќе бидеш чувар на нашиот дом.
А јас пак се обврзувам да те хранам и да те чувам се до смртта. Така стоело во договорот. А договорот важи и ден денеска. Ги видовте кучињата кај тело? Да. Е, тоа се овчарски кучиња. Има некој од вас куче дома да чуе? Јас. Ви имате? Чувате куче дома? Не, дома тетка. Ето, они чуваат на тераса. Еве Маја има куче кај бабе. А зошто, зошто јас се да, а ова верност за верност, зошто така се вика тој расказ? Дека човекот и кучето се запознаваат. Да, се запознаваат. И што си ветиле кога се спријателиле? Дека ќе се чуваат, дека кучето ќе го чува домот, а човекот ќе го чува кучето, ќе го храни. Друг? И ќе му направи кукичка кај што ќе спие. Да, добро. А кучето може ли да се разбуди? Може. Кучето дали може да се разбуди? Може. Може. И значи треба и да го лекува. А зошто ги вакцинираа кучињата? Знаете дека ги носат? Да бидат добри. Кучињата ги вакцинираат за да не добијат беснило. Да, да не добијат некоја болест, зошто вие сте пријатели на кучињата, мислам и децата и луѓето се пријатели, па може да се заразат ако не ги лекуваме така, ако не ги вакцинираме, така ли? Јасно. Да. Ветеринар. На ветеринар ги носат, да. Добро е, јас мислам дека не слушнавме како како кучето му помага на човек. Да. Зошто се тие взаемно пријатели? Кучето му помага на човекот кога сака некој крадец да го нападне, тој лае и се скока и се врти околу кучето. Многу одамна, кога и вашите дедовци не биле уште родени, па и пред тоа, јас бев див. Живеев во горите и полињата, покрај реките, во трските и шаварите. Еден ден го сретнав човекот. Дојди со мене, ми рече тој, ќе ми помагаш во работата, а јас ќе те хранам и чувам од зверови. Зиме ќе бидеш во мојата колиба, на топло, имам сено и зоб. Од тогаш станавме пријатели. Не можам да се пожалам. Човекот со мене постапува како вистински пријател. Но и јас му служам. Уште на многу места му ја орам земјата со рало и плук, му ја влечам колата. Кога е празна, полесна е. Човекот ме јава. На пазар, на свадба, па и ме товари со дрва, полни вреки и друго. Ако... Сум привикнал на тоа, но јас можам да се надпреварувам и со најбрзото животно. За кусо време можам да претарчам големо растојание. Ете, сега за мене знаете многу работи. А она што не ви е јасно, прашајте ги своите учители и родители. Тие ќе ви кажат многу повеќе за тоа кој сум и што сум јас, конјот. Еле што убаво конче. Овде на сликата многу убаво нацртана, ама вие го видовте кончето и нели овде во селата кога прошетавме малку. Да. А изоки ти да ни кажеш што се знаеш за конјот. Тој е пред се нели што? А домашно животно. Браво. Конот е домашно животно. Живее во плевната, што му ја направи стопанот. Добро. И за што се му служи конјот на човекот? Конјот на човекот му служи за орање, за претнување на кола, за трки, конски трки и друго. Добро, одлично.
Aj malko da ni go opišeš konjot, kako izgleda, koliko noze ima, što se ima na nego. Ajde, Dejan, ajde da čujemo od tebe. Konjot ima dubnavesto telo pokrijeno su vlakna. Boja ga ima razni. Ima crveni, kafejavi, crni, beli, sivi, šareni. Ima 4 noze, a na nozete ima kopita. Ima jedna opaška, dolg vrat, dolga mucka, na muckate ima usta, 2 golemi nozdrvi, 2 oči, 2 uši i jedna griva. Bravo. Borče se vrati od učilište sa strčakom kravata što piješe voda kraj bunar. Prvo je gušna, a potom je pogali po grbot. Što mu stane na vnučeto, se začudi babate. Porano ne sakaše ni voda da ja napoji, a se ga ja gali, dodade dedota. Borče, ostavi ja kravata, neka se napojim, uvikna majkama. Kja napojam i kja nahranam. Odene sta rabota je moja, da znajete, im reče Borče. Potoa im je kaže tajnata. Denes za neja dobiv petka. Koga praša učiteljkata kakvo životno je kravata, ja sprv krene fraka. Rekov, kravata je domašno životno. Odneja čovjek ot ima golema pulca. Tamu dava mleko i meso, mogi ora i seje nivite. A jednaž godišno mu dava i po jedno telence. A znaš li zašto kravat ima ostri rogovi i dolga opaška? Ne praša pak učiteljkata. Znam, reko. S rogovite se brani od neprijateljite, a s opaškate od mubite. Togaš učiteljkata me pofali pred cite i mi napiša petka. Sija zaslužil, sine, mu reče majkamo. Ajde se ga dojdi. Ja si imam nagrada za tebe. Polna čaša toplo mleko. Zbirka raskazi što je ovde pred nas, pročitav i jedan raskaz, kako se vikaše, podvižna mlekarnica. Jaz bi sakal malo da porozgovarame tako da vidime što se može čovjeku da ima korist od kravata. Što dobiva od kravata? Dobiva mlekce. Kravata je domašno životno. Dava mleko, meso, se pregnuva, jednaž godišnjo dava tele i koža. Dobro, ti imaš petka, isto kako Borče što dobil, veliki znaješ sve što se dobiva od kravata. A poveliki je. Zašto se vika podvižna mlekarnica? Aha. Zašto se vika? Neli, kravata dava mleko, ti kako što ni reče. I kravata se dviži, odi nagore, nadolu, a to je mlekoto što go nosi je podvižno mleko na nekoj način. Dobro, ako dobro zabeležujem, kravata ima 2 ostri roga. Ovdje napred i opaška. A najda ti postavam jedno teško prašanje. E, baš muka kravata. Sakaš li da mi kažeš zašto kravata ima rogovi i opaška? Zašto ih služat? Rogovi ti služat da se brani od neprijatelja, a opaškata od muvita. Čičko Kiro, koliko litri dava jedna sortna krava? Pa, dečinja, pa mare, to zavisi od kravata. Како што речете, има сортни крави и они обични. Они е буши, малечки крави. Меѓутоа, крава, најсортните крави може да дадат и до 15 литри млеко. Значи, доволно за сите вас добро да се напиете, да се најадете и да остане. Гледам дека се интересирате за тоа која крава колку млеко дава. А кој од вас пиеше млеко за Бели? Ја. Скоро сите. Ти дали се напи млеко за Бели? Јас се напи. Или чајче или млеко, што? Млеко. Млеко, добро. А што уште може да се направи од млекото? Сирење. Така, браво. Сирење, кашкавал, пота? Месо, месо. Од млекото месо? Добро, може од кравата и месото да се искористи, тоа многу убаво да се искористи. А кисело млеко дава, се прави ли од сладкот? Нели? Па се прави урда, па се прави павлака. Па јогурт. Па јогурт. Pa maštenica. Kavgata je započna kučeto. Ti ne znaješ ništo drugo osim po cel den da krekaš. I reče jedan den kučeto na kokoškata. Zašto da ne krekam? Snesov jajce, mu vrati mirno kokoškata.
Bre, golema rabota snesledno jajce, pa sad kada je razbere celo selo. Komu mu je potrebno da go znaje to, a? Možeš da sneseš ušte 100, samo ne sakam da me budiš od son. A ti koga laješ po cela noć, sum ti rekla li nekogaš nešto? Ako neko im priči na luge to, toga što asi ti. Znaješ li ti što bi bilo koga ne bi lajo? Kje dojde lisica te kite grabne ili tebi ili nekoj od tvojite sestri? Kje dojde volkot, kje odnese nekoja ovca, a za kratcite da ne zboruvame. Kje možat slobodno da bleza doma i da ukradat se. Samo jedno ne mi je jasno, što kje si mu ti na čovekot, se začudi kučeto. Ako ne ti je jasno, praše go stopanot. Se zasrami kučeto, poradi svoje to neznanje i produži da dreme. Поради едно јајце се скарале кучето и кокошката. И да не ви го кажам ова по втор пат, ај некој да ми раскаже што се случило во тој расказ. Ја. А ти веќе разговараше со нас, ја мислам Клементина одамна не ни кажала ништа. Ај Клементина, ти да ни кажеш за што се зборува во овој расказ на Чичко Киродонев. Во овој расказ се зборува како се скарале кокошката и кучето. Добро. И околу што се карале? Што ја рекло кучето на кокошката? Кучето на кокошката ја рекло дека таа по цел ден квака, нели квак, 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 квак. И ова кучето не може да се одмаре. Добро. А што одговорила кокошката зошто таа квачи по цел ден? Што носи таа? Таа носела јајце. Носела јајце. Вчера кога разговаравме нешто на оваа тема, некој ми рече дека Петелот кај нив кај баба му и дедо му носел по некое јајце. Јутер ти беше. Ти рече дека и машката кокошка, односно Петелот, носи јајце. Ама специјално кај баба ти, нели? И што се случило там? Женска раса. А по колку јајце? Добро. Добро, ај ти кажи ни што му одговорила кокошката на кучето, што и не му и не изе и пречело од кучето. Кокошката на кучето му одговорила и она му рекла дека када не лае у ноќе. А зошто кучето лае ноќе? Кучето лае ноќе да не дојдат кратаци, лисици. А што може лисицата да направи на кокошките? Лисицата може на кокошката да земе некоја кокошка и... Е, значи, караницата, односно, нивниот разговор завршил околу тоа дека се тие потребни едниот на другиот, нели? Кучето ја чува кокошката преку ноќта. Добро, еве се наоѓаме во природа, тука има многу дрва, многу трева, а на дрвата има еден страшен пејач кој што мислам дека не може да биде надминат. Тој пејач се вика Слави. Да слушнеме сега еден расказ во кој што се зборува за тој пејач за Славиот. Ајде, Колозов, нашиот артист, Ѓорги Колозов, ќе ни прочите еден разказ. Е, така. Знам 1001 песна. На што би личела пролетта без моите песни? На училница без ученици. На училишен двор без детска смеја. На што би личеле пролетните и летните ноки без мојата песна? На ливада без цвекиња. На овошна градина без овошје. Отвори го прозорецот пред да си легнеш. Мојата песна ќе те пренесе во најубавите соништа. Мојот зунлив глас влегува во твоето срце и ја истерува умората што си ја насобрал преку денот низ игрите. Јас ги испраќам звездите на спиење. Јас го будам сонцето секое утро. Јас на крилјата од мојата песна ја носам пролетта секоја година. Велат дека сум бил најголемиот и најдобар песнопоец меѓу птиците. Може би. На сите надпревари, златната плоча е моја.